Спомен парк на Никола Карев и локален пат до Јастребник се проектите кои Бирото за рамномерен регионален развој и ги одобри на општина Кочани за оваа година. Првиот, преку Источниот плански регион, заедно со општината Чешиново Облешево, е изградба на спомен парк на Никола Карев во местноста Свиланово, за кој што се добиени 5 милиони и 700 илјади денари, а вториот од 2 милиони денари за изградба на патот од Мала Река до местноста Влашка Орница према Јастребник. Патот од Мала Река до Влашка Орница во Јастребник ќе чини 4 милиони денари, од кои 2 ги обезбеди Бирото за рамномерен регионален развој, а 2 општина Кочани. Важноста на овој локален пат е можност за оживување на овој крај кој крие богат туристички потенцијал. И тоа е идеално место за најпрвин за повраток на луѓето од селото Јастребник, кои што ќе можат да одгледуваат дали земјоделство, дали сточарство, дали пчеларство, има доста добри пчелари. Понатаму, многу е атрактивно за викенд населба. И трето, ќе се овозможи да Пониква се поврзе и од оваа страна на Осоговските планини. Во следните десетина дена се очекува да се потпишат договорите, пошто ќе се распишат тендерски постапки, така што реализацијата на овие проекти би била кон средината на оваа година.